Некогашните презентери како Бранка Станковска, Иван Антонов и други водители на забавни емисии, коментатори и други радиски и телевизиски лица со доследно практицирање на македонскиот литературен јазик во својата работа го ги воодушевуваа гледачите со својата писменост, дикција и професионален приот. Медиумите тогаш, иако малку на број, го негуваа јазикот како нешто најсвето и го сметаа за еден од стожерите на новинарството. Денеска 30 години подоцна, големиот наплив на медиуми, ширум, им ги отвори вратите на нестручни, недошколувани, па дури и недоописменети новинари да го испревртуваат и девалвираат македонскиот јазик, правоговор и правопис. Популарни телевизиски водители во своји емисии зборуваат со маалски речник на диалект, употребувајќи често србизми, турцизми и некакви кованици кои широката гледачка и слушателска публика малку или воопшто не ги разбира. Да не зборуваме за испревртени реченици кои се спротивни на сите норми, па читателот наместо да чита мора да дешифрира што сакал да каже новинарот. Поради ваквите состојби, денови во нашата држава се одржува конференција на тема медиумската писменост како предуслов за активно граѓанство, на која ќе бидат презентирани клучните наоди од истражувањето медиумската писменост во Македонија низ призмата на средното образование, на граѓанскиот сектор и медиумите. Целта е да се укаже на важноста на медиумската писменост, бидејќи таа во секојдневието има негативни или позитивни рефлексии кај сите возрасти конзументи на медиумските услуги.